Од Министерството за образование и наука не откриваат што одлучила комисијата за ревидирање на учебникот по 7 оделение. Министерот пред 3 недели формираше комисија, која требаше во законски утврден рок од 10 дена да ги испита содржините во учебникот, под оправдание дека содржал факти кои не соодветствувале со научната реалност. Законскиот рок за ревизија измина пред 2 недели, а македонската јавност се уште не знае што ќе учат основците по историја. Од Алфа прашавме во Министерството за тоа до каде е ревизијата на учебникот и дали воопшто се случи во законскиот рок, но веќе втор ден оттаму нема никаков одговор. Инаку од Министерството под раководната палка на ДУИ решиле да прават ревизија на македонската историја затоа што до нив стигнале преставки за содржината на учебникот. И покрај обидите на Алфа да добие одговори од образование за тоа од кого се преставките, колку се и за кои содржини се однесуваат, оттаму не ги откриваат овие податоци иако станува збор за информација од јавен карактер. Во одговорот од пред 2 недели тие само накратко соопштија дека представките били од релевантни лица, а истите се однесувале за неколку дела од содржините и предговорот на учебникот. При тоа и покрај директните прашања на Алфа, тие не појаснија ниту кои се релевантните лица, ниту колку представки пристигнале, ниту пак за кои содржини од учебникот. Не ги откриваат ниту луѓето кои членуваат во комисијата што ќе ја ревидира македонската историја. Не одговорија само кој може да членува, според закон. Во Законот за учебници во основното и средното образование е прецизно наведено кој може да биде член на комисијата. За сега за јавноста е нејасно што е толку таинствено и контроверзно што Министерството за образование ги крие одговорите на оваа тема, што ги подгрева сомнежите дека македонската историја ќе биде ревидирана по бугарски терк, затоа што ова не е првпат учебникот по историја за 7 оделение кој го опфаќа средниот век да биде ставен на маса и да се зборува за негови измени. Македонија до учебната 2024-25 година ќе мора да ги отстрани деловите кои му сметаат на нашиот источен сосед, а за кои мешовитата историска комисија веќе постигна договор. Лекциите за Букурешкиот мировен договор и поделбата на Македонија, положбата на македонците во Бугарија, антифашистичкиот отпор, балканските војни и историските факти кои се однесуваат на цар Самуил се само мал дел од она што Македонија ќе треба да го промени во учебниците по историја за седмоделенците, согласно протоколот кој што го потпишавме со Бугарија. Во меѓувреме веќе цело полугодие добар дел од учениците следат настава без учебници. За нив Министерството за образование и наука подели тендери дури месецов и доправа ќе треба да се печатат. Сделката е вредна над 5,5 милиони евра.